Дали како деца се сметавте за гикови? Да, од само раѓање дефинитивно. Од прв компјутер до играчници, до флипери, дефинитивно како гикови. И ја како мал не знам што е гик, така да, ама после тоа сватив и сватив дека уствари јас од мал сум гик, така да. Како дојдовте до идејата за подкаст? Идејата имав јас, беа други луѓе у прича, но сепак се заснова со него да се прави подкаст и едноставно требаше подкаст за поп култура во Македонија. После влегов ја у причата и така, ја испричавме причата. Зошто баш Дебели гикови? Е, па, ај погоди. Е, па, Колку вашата порака како Дебели гикови е важна општествено? Лично многу важна, пошто у земја како Македонија не е толку популарно поп култура, односно сакам да кажам, нема толку работи и многу е битно ние како промотери да промовираме нешто за да се гради повише. Пробуваме да изградиме таа гик култура на некое достоинствено ниво. Мислиме дека ни иде добро, така да. Која е најкреативната работа кај Огнен? Оу, уј, не знам. Тешко, а? Добар ко водител е. Као не сме на исто рамниште, многу различни сме у години и многу добро се спајаме. У карактер сме многу поразлични. Он сака да биде поофицијален. Јас сум по-хардкор. Да. Тоа што може да хендла 500 работи у исто време и да куца и да договара, додека јас само си јадам.